Пуст бе! Јас ќе бидам првото дете гостин. И return time. Наш денешен гостин Нине, детето од рекламите. Лајк и сабскрајб. Сега што правиме? Добро бе, Нине, ама не мораше да ме врзаш за дрво, човече, ќе разговаравме на телефон. Зашто нема деца ке твојата емисија? Ама немам концепт напишано, значи, треба да напишам концепт за да, како да го направам емисија за деца која... И плюс гледам, сите реклами си ми ги фатил. Ама немам ја, човече, Инстаграм ја користам од 2021-ва, не. Мораш да направиш некоја промена. Добро, у право си, да, треба и деца да... Пуст бе! Јас ќе бидам првото дете гостин. Ме разбра ли што ти кажав? Да бе, те разбрав уште од пред пола сат, те разбрав. Ајде снимаме видео. Да, само ако сакаш, одврзи ме, пошто... Фала ти, баш си фин. Опара. Како се викаш? Никола. Сигурен ли си? Да. Дали по рекламите викаат? Да. Омилено место во Скопје? Илинден. Омилен предмет во школа? Математика. Омилена наставничка? Наташа. Омилен фудбалер? Неймар. Доколку Скопје би носело име на суперхерој? Аквамен. Зошто? Дека е поврзан со реката Вардар. Дали препишуваш на писмени задачи? Не. Кажи ми, Мики Маус или Хулк? Хулк. Хулк или Спајдермен? Спајдермен. Спајдермен или Енрике Иглесиас? Спајдермен. Што значи зборот сус бе? Чути. Доврши ја песнава. A, B, C, D, E, F, G. H, I, J, K, L, M, N, P. Што кола беше ова? Ламборгини. Кој е најбрзото животно на светот? Чита. Дали си помина добро со мене во овие неколку секунди? Да, Пет. Ти благодарам. Драго ми е што си првото дете гостин во Return Time. Се исплатеше целиот труд да ме вржеш за дрво и да го снимамо. Што мислиш ти? Океј. Океј си со тоа? Да. Нине, детето од рекламите, Return Time.